Почитувани медиуми, почитувани граѓани, денес ми е драго што во Општина Карпош заедно со градоначалникот и со заменик министерот за труд и социјална политика сме во посета на ова игралиште кое што е инклузивно. Во суштина со овој тип на хуманизација на просторот во локалните самоуправи обезбедуваме да децата се развиваат, да растат во многу посоодветни услови од тоа што беше претходно. Дополнително создаваме можност да тие заеднички се дружат и децата со типичен и децата со атипичен развој. И тоа навистина ме радува, затоа што ние како влада покажавме дека децата и лицата со попреченост се наш врвен приоритет. Покажавме дека можеме да немаме ниту едно дете во институција до 18 години. Но за да тие деца кога ќе бидат во локалната самоуправа може да живеат подеднакво добро како и другите деца, треба да имаат ваков тип на објекти каде што ќе може заеднички да излегуваат со своите згрижувачи или со своите родители и да се шетат и да ги остваруваат своите детски права. Но исто така ние се погриживме да се зголеми и детскиот и посебниот додаток во нашата држава. А посебниот додаток се зголеми за некаде 15% и тоа директно влие на подобрување на квалитетот на овие деца. Но ако немаат содржини, што да прават, тогаш навистина залудни се финансиските средства. Затоа заедно со локалните самоуправи работиме паралелно во напредување на квалитетот на живот на нашите деца и децата со типичен и децата со атипичен развој. Но и родителите исто така се навистина важни во целиот овој процес. Затоа надоместокот за скратено работно време на родител кој што има дете со попреченост го зголемивме до нивото на 50% од просечна плата или 50% од неговата плата до максимум 50% од просечната плата, за разлика порано тие добиваа само 4900 денари. Исто така целиот систем на социјална заштита се унапредуваше и добивме конечно и можност да родителите на децата кои што живееле со детето, не го ставиле во институција, не се откажале од него, а притоа не работеле, не остваруваат право на пензија, да со навршување на 62-64 години остварат траен надоместок од 8000 денари и понатаму да го примаат. Тоа е во суштина на некој начин материјално обезбедување на сите родители кои што се грижеле за своите деца и не ги оставиле во институција, затоа што ние сметаме дека најдобро за секое дете, независно со типичен или атипичен развој, е да остане во своето семејство и заеднички да се развива во локалните самоуправи. Продолжуваме на истиот начин да инвестираме во сите деца затоа што се грижиме за нив и затоа што сметаме дека тие се иднината и тие се генерациите кои што понатаму ќе водат оваа наша држава кон европски стандарди и оние кои што ќе ни обезбедат на сите нас да живееме достоинствено. Благодарам. Инклузивна заедница во суштина представува околина која што подеднакво води грижа за потребите и проблемите на сите нејзини граѓани. Практично ова инклузивно игралиште во Карпош 2 кое што денеска го посетуваме е токму одлика на една ваква заедница каква што сакаме да биде Општина Карпош. Тука имаме реквизити кои што се прилагодени и за дечиња со попреченост и стандардни реквизити, се со цел сите заедно да можат тука да се дружат. Оваа локација е избрана бидејќи Реонското училиште Вера Циривири Трена, кое што е основно училиште за Карпош 2, има најмногу евидентирани запишани дечиња со попреченост и оттука сметаме дека ова игралиште ќе добие најголема искористеност. Полека, но сигурно ние како општина ги прилагодуваме урбаната опрема и целата опрема која што се поставува на територија на општината да биде корисна за сите групи на граѓани, па така покрај ова направивме и исто вакво, но уште поголемо инклузивно игралиште во населбата Влае до площадот Делфина. Практично поддршката која што е општината ја дава на граѓаните со попреченост кои што се граѓани на општината е сеопфатна, односно имаме направено и неколку сензорни соби во основните училишта во на територија на општина Карпош, како и пристапни рампи за лица со попреченост во истите тие училишта, а дополнително неколку пати годишно општината и финансиски ги поддржува и дел од лицата со попреченост, но и правни лица и издруженија на граѓани или невладини организации кои што се бават со оваа тематика и ги помагаат лицата со попреченост. Мојата цел како градоначалник и целта на општината е континуирано да продолжиме да ја унапредуваме состојбата и добробитта тука на овие наши сограѓани и целта е нели во наредните неколку години практично да не речам сите, меѓутоа мнозинството од детски игралишта кои што ги имаме на територија на Општина Карпош да бидат прилагодени за сите граѓани, вклучително и за граѓаните и дечињата со попреченост и сите основни училишта, 10, кои што сега примаат дечиња со попреченост, да имаат сите сензорна соба, каде што на овие игралишти и во овие сензорни соби покри тоа што ќе може нашите сограѓани и дечињата да се релаксираат,
ќе можеме и сите да научиме како граѓани да бидеме толерантни и да ги толерираме различностите кои што сите не прават да бидеме едно поубаво општество и да бидеме една поубава општина. Се надевам дека и во наредниот период ќе продолжиме да имаме интензивна соработка и помош и од Министерството за труд и социјална политика, особено во делот на градинките, како и во делот на владата и Министерството за образование во делот на училиштата и детските игралишта.